Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите карамел торта. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За пандишпан, 6 јајца, 9 лажици шеќер, 1 лажица какао, 7 лажици брашно, половина кесичка прашок за печиво. За фил, 1 литар млеко, 350 грама шеќер, 1 килограм бисквити, 250 грама дробени ореви, 250 грама маргарин, 200 грама чоколада за готвење. За украсување, 3 кесички прашок за шлак, 400 милилитри млеко. Потребното време за подготовка на овој десерт е 70 минути. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме и ги ставаме во длабок сад. Го додаваме шеќерот. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Продолжуваме да мешаме со жица за матење и во садот ги додаваме брашното, какаото и прашокот за печиво. Мешаме со жицата додека смесата се соедини. Тестото за пандишпан го нанесуваме во тркалезен калав за печење, обложен со хартија. Потоа го ставаме калапот во ревна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган го пржиме шеќерот. Откако шеќерот ќе се карамелизира, во тенџерето го налеваме млекото. Мешаме со лажица. Откако карамелот ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето ги додаваме оревите. Бисквитите ги кршиме на парчиња и ги додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Калапот со испечениот пандишпан го вадиме од ревна. Изладениот фил го претураме во длабок сад. Го додаваме маргаринот. Матиме со миксер додека филот се соедини. Пандишпанот го вадиме од калапот и одстрануваме хартијата. Потоа го сечеме пандишпанот на 3 еднакви дела. Првата кора пандишпан ја ставаме на чинија за торта. Ја премачкуваме со фил. Врз филот ја ставаме втората кора пандишпан и ја филуваме. Врз филот ја ставаме третата кора пандишпан. Потоа со фил ја премачкуваме целата торта. Почнуваме со подготовка на шлагот. Во сад за матење ги ставаме млекото и прашокот за шлаг. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Потоа го полниме шлагот во готварски шприц. Со помош на шприцот со топчиња шлаг го украсуваме страничниот дел на тортата. Топчиња шлаг нанесуваме и по крајот на горната површина. Со едно топче шлаг ја украсуваме и средината на тортата. Врз топчињата шлаг на страничниот дел на тортата нанесуваме чоколадни топчиња. Врз топчињата шлаг на горната површина на тортата нанесуваме чоколадни шери бомбони. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 70 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!